që në vendim skandalos dhe i turpshëm i strukturave këtu përfshi edhe gjykatën për të mruar ushtrus dhe tyre rejis që është absolutisht kompetence organeve të bashkësisë fetare islame, pavarësia dhe autonomia e bashkësisë fetare islame është e garantuar me kushtetut dhe shtetit dhe institucionet janë të obliguar të garantojnë këtë autonomi dhe pavarësi dhe prandaj dënuam ashpër të gjitha këto tentime për ndërhyrje ilegale që dëmtojnë rënd imazhin edhe shtetit por edhe të bashkësisë fetare islame. Si e kuptoni këtë kërcënimin që kërkurisë adresoj drejt pushtetit se nuk do të shitni asnjë votë muslimane, rrezikon. Nuk dua të komentoj për shkak se është e drejtë e tyre, është Bashkia Fetare Islame ka autonomi plot në veprimin, në qëndrimin e tyre. Maqedonia është vend sekular dhe ne nuk kemi drejt ndërhyjmë as në qëndrimet e tyre, as në veprimtarinë e tyre, as në mënyrën e organizimit tyre. Za islamska federacija za mesec. Znači moj stav i stavot na duji se ja zboram u ime tona partije da edhe ka veshë skandalozen i sramen qin na upad vrz автономијата на уставно загарантираната автономија на верските заедници, во овој случај на исламската верска заедница, и затоа државата треба да ги преземе сите мерки за да ја гарантира оваа независност и оваа автономија на верските заедници, вклучувајќи ја и исламската верска заедница. Како сте задоволни од изборниот резултат и дали е тоа капацитетот кој што тој можеше да го постигне? Апсолутно задоволни, ова беше неизодан пат. Неизодан пат може да превземаат само храбри и визионерски организации и субјекти. Ние воведовме нов концепт на заеднички консензуален кандидат уште во првиот круг. Таква пракса немавме до сега, така да имавме битка и со психолошките бариери кај луѓето создадени во овие 30 години, меѓутоа и во обедување за валидноста и за и бенефитите од нашиот концепт и сепак победивме во првиот изборен круг. И кога ќе победите на неизоден пат во првиот обид да воведете нов концепт, мислам дека победата е исклучителна. Дали мислите излезност во општините каде што има повеќе, каде што живеат албанци, покажува дека опаѓа поддршката за други, дека беше ниска излезност? Не, апсолутно не. Значи имаше намалување на излезноста во сите општини, на секаде подеднакво. Се разбира во некои општини повеќе или помалку. Мислам дека тоа што го направивме во првиот изборен круг со воведување на нов концепт на консензуална поддршка на еден кандидат кој што ги сплотува етничките заедници, се разбира дека требаше убедување на граѓаните и граѓаните дадоа поддршка и затоа нашиот кандидат победи во првиот изборен круг. Каде сме со датумот за преговори со реформите? Очекуваме дека во јуни Европската унија ќе донесе одлука за започнување на преговори. Каде сме со забелешките? БДИ, аш тек најдум га куна е министра, да прите че тикуш га министрате БДИ, за се функционар ти тиеш да прекат га шеса ќе по премедет. Кресиш на кат мандат БДИ ка реализуар по тој се джитва премтимет пара зжелор, да не мест мандатит ка до тоја ка штер програмин зжелор, по натирвиш се ке още дрете креаторите Ахмети и цили мунд влерсон пунен индивидуалит се цили да тмерни вендим. Тони че мунд кет ндрушиме? Ош вендим и креаторите Ахмети. Што е со законот за се ја озборам пак за во контекст на датумот за преговори администрацијата која ќе има. Мислам дека со завршување на вториот изборен круг целата енергија ќе се насочи кон донесување на овој закон.